Осум партии во парламентот, но две можности за позиционирање, со власта или против неа. Ваква перспектива имати досегашните и новоформираните партии на албанците, па и оние што се во најава за формирање. Јавноста веќе шпекулира дека Европската демократска партија, што беше промовирана пред само 18 дена, ќе биде дел од владата и ќе преземе некои позиции од ДУИ. Портпаролот на ДУИ Бујар Османи нема такви информации, но посочува дека вратата на Европскиот фронт е отворена за партијата на Ријанит Ходжа, како и за други партии. Ходжа демантира дека почнал конкретни преговори, но уште при основањето на партијата најави придонес за Европската иднина на земјата. Опозицијската алтернатива се пожали на притисоци од власта, пред се од Алијанса. Велат дека нивните активисти трпат закани, најави за раскинување на договори за вработување и распоредување во други градови. Денес сме тука да реагираме и да кажеме дека овие ниски форми на притисок никогаш нема да поминат. За време на комунизмот, овие притисоци ги вршеше власта која не зборуваше на албански јазик, но притисокот што се врши на албански јазик е уште пожесток и посрамен. Алијанса за албанците нема коментар за ваквите обвинувања. Опозицијското действување на блокот, што го создадоа партиите на Изет Меджити, Африм Гаши и Билал Касами, беше најавено при формирањето. Прв пат во албанскиот кампус има опозиција. До сега немаше, но сега значи видливо дека има позитивни чекори, сериозни чекори, да и ка албанците се воведе конкуренција. Конкуренцијата е добра и во економијата, и во политиката. Ќе има битка на идеи и нема да има власт, нема да дозволиме да спијат како до сега и да грешат како до сега. Аналитичарите очекуваат сите помали партии на албанците да одберат страна, ако имаат намера да обстанат на политичката сцена. Мислам дека ќе бидат групирани или регрупирани околу две поголеми блокови кај политичките партии, кај албанците, да кажеме така, а другиве кои нема да влегуваат во такви предизборни коалиции, секако дека тешко ќе можат да обстојуваат или преживеат во политичката сцена. Летово драстично се зголеми интересот за формирање нови партии кај албанците. По Меджити и Ходжа, нова партија најави пратеникот Скендер Джепи Зейд, кој лани ја напушти Алтернатива и стана независен пратеник.